Почитувани, денес ја одржавме 46-та седница на Советот на Општина Кочани, која на дневен ред имаше 19 точки. Меѓутоа, за една точка од дневниот ред, ние советниците се чувствуваме повикани да ви информираме за нашата одлука. Врз основа на доставената предлог одлука од Управниот одбор на Детска градинка Павлина Велјанова, денес Советот на Општина Кочани донесе одлука за ослободување од надомест за трошоци за престој на деца во детска градинка за периодот од 11.3.2020 година до 7.9.2020 година во време на пандемијата COVID-19. Од 9.9.2020 година до укинување на пропишаните услови согласно со протоколот за згрижување и воспитување на деца во време на пандемијата COVID-19 во делот на ограничениот број на деца во воспитни групи се ослободуваат од плаќање надомест за материјални трошоци во висина од 35% од утврдената цена за целодневен престој во градинката, оние родители на кои децата им се запишани, но не престојуваат во градинката. Со ова се надеваме дека им излеговме во пресред на родителите, односно семејствата кои имаат деца што посетуваат градинка, и колку толку допринесовме за намалување на трошоците на овие семејства во време кога пандемијата за жал не стивнува. Воедно ги замолуваме сите граѓани за подговорно однесување и за почитување на препораките и мерките од Здравствената организација.